Документите од досијата на УДБА што неодамна ги објави Државниот архив откриваат дека голем број уметници и актери биле следени и обработувани од полициските служби. Од објавените документи во досието на Колозов јасно се гледа дека тој бил следен уште од времето на неговото студирање. Во прилог на документацијата се и белешките што своерачно ги подпишувале лица задолжени за негово кодношење. Јас како граѓанин на овој град и како државјанин на СФРЈ се чувствувам должен да ја дадам оваа изјава. На 29 април 1976 година бев сведок на една немила сцена, на еден отворен атак на нашата земја, конкретно над нашата република. Имено тоа се случи во бифето на Народниот театар во Куманово. Главниот иницијатор на таа сцена беше актерот при МНТ кој работи во Скопје, а живее во Куманово, Ѓорги Колозов. Истиот некултурно се вмеша во еден разговор кој се однесуваше околу патувањата во Грција. Се водеше помеѓу мене и Насковски Тодор, наставник во училиштето Крсте Мисирков. Ѓорги Колозов се вмеша со прашањето што е таа инвазија во Грција, што луѓето наоѓаат таму и знаат ли каде идат. Зарем немаат каде да идат? Еве тука е Бугарија. Колозов бил кодошен во деновите додека студирал од своите колеги. Бил обвинет за бугарофил. Во делот текстот од досието на Колозов, кој се наоѓа во шестиот том од црните страници на УДБА, едиција која ја објави Државниот архив, пишува дека актерот постојано ја посетувал Софија, па дури во неколку наврати на Факултетот за драмски уметности, зборувал на бугарски јазик со свој колега.